За неполни 12 часа три камиони излетаа од патиштата на истокот и завршија во околните ниви. Еден возач почина, еден е во болница. Причина за излетувањето на првиот камион во близина на македонско-бугарската граница кај Делчево е срцев удар кој го добил возачот додека возел. Станува збор за лице на 55-годишна возраст од Богданци кој починал на лице место. 28-годишен возач од Србија пак со повреди заврши во Штипската клиничка болница откако на патот Штип — Радовиш изгубил контрола над сканијата која ја возел и завршил во сообраќајниот знак. Поради увидот и отстранување на возилото, патот на овој правец бил во прекин од 23 до 5 часот утринава. Излетан камион кај селото Гајранци беше причина за неколкучасовен прекин на сообраќајот на патот Крупиште — Пробиштип. Колони возила чекаа камионот да биде подигнат и тргнат од патот. Кад дојде беше, камионот беше доле, лежеше, беше истумбан, имаше две-три коли и мораше ја да супирам колите, да регулирам сообраќајот. Не пуштам други, супирам. После дојде дизалицата, па се дојде полицијата одма, насобраа се коли, она деа, да, и поленка, поленка извадија го. До излетувањето дошло кога на тесниот пат требало да се разминат камион и автобус, при што камионџијата изгубил контрола. За среќа повредени нема.